Лавиринтите и апсурдите на бирократскиот систем во државава со години не му овозможуваат на 49-годишниот Сашо Атанасовски од прилепското село Големо Коњари да добие ниту инвалидска, ниту семејна пензија, иако е инвалид скоро од раѓање. Како осуммесечно бебе, поради висока температура добива големи скривувања на рбетот и потешкотии во одењето. Фондот го одбива за пензија, бидејќи никаде не може да го пронајде документот со кој што треба да ја докаже својата инвалидност од раѓање до својата 26-та година. Во тој документ од Центарот за социјална работа од Прилеп во 1994-та стои дека тој е лице со тешка физичка попреченост, врз основа на кое во 95-та лекарска комисија го прогласува за неработоспособен. Го барав во Центарот за социјални работи, не постои таму, во подрачна архива го побарав и таму не постои. Прашавне во Државен архив на Република Македонија, не ги чувале тие документи. 2009-та почнав да барам пензија и се само ме одбива и до второстепена комисија жалби давав. Инвалидитетот кај Атанасовски без некои стручни лекарски оценки е видлив. Атанасовски вели ова е апсурд. Рбетот му е искривен, тешко оди, понекогаш со бастун, ако има болки во количка. Поради немање на средства во 2001 морал да се вработи во едно заштитно друштво каде работи се до денес. Пакува производи со седење, но како старее болеста се влошува и тој повеќе не може да издржи. Очајно бара помош од институциите, не знае како да докаже дека е инвалид. Че мора да ја напуштам работата заради влошувањето на мојата здравствена состојба. Ако не земам семејна пензија, не можам да издржам без финансиски средства, затоа што сам сум, а нема одошто да се издржувам, да се гледам. Од Центарот за социјална работа од Прилеп, каде првично го издале документот во 94-та, велат дека тој е веќе однесен во архив, иако Атанасовски вели дека во архивот го нема документот. Од Центарот го повика Атанасовски повторно да појде кај нив, за да го разгледаат одново целиот случај.